Почитувани гости и учесници на 41-те Караманови поетски средби во Радовиш 2014, добра вечер. Дозволете ми на почетокот срдечно да ве поздравиме во име на организаторите на манифестацијата, Центарот за култура Ацо Караманов Радовиш, Народната библиотека Браќа Миладиновци и Советот на 41-те Караманови поетски средби, како и во име на Друштвото на писателите на Република Македонија. Воедно, дозволете ми посебно да го поздравам присуството на градоначалникот на општина Радовиш, господинот Сашко Николов, како покровител на 41-те Караманови поетски средби. И причинува особено задоволство да го поканам председателот на Друштвото на писателите на Република Македонија, писателот Велес Милевски, да ве поздрави и да ви се обрати. Имам чест и задоволство да го поздравам овој редокрижевен собир на кој во Радовиш, во градот со долга и богата културна традиција ќе настапат еминентни поети членови на Друштвото на писателите на Македонија. Оваа средба се одржува во рамките на 41-то издание на Карамановите средби, манифестација која има значајно место на мапата на културите настани во нашата земја. Дотолку повеќе што на овој меѓународен културен собир се слави делото на ретка и впечатлива личност од македонската национална и културна историја, делото на поетот и револуционерот Ацо Караманов. Учеството на поетскиот караван на ДПМ на вечерашниот творечки мозаик се организира во соработка меѓу манифестацијата Караманови средби и Друштвото на писателите на Македонија. Ваквата соработка може да биде пример на земните настојувања за дисперзија на културните и книжевните наследи ширум нашата татковина. Друштвото на писателите на Македонија вечерва пред љубителите на поетскиот збор во Радовиш настапува со плејада истакнати македонски поети со богати творечки опуси, автори од формат чии дела се овенчани со највисоките книжевни награди. Естетските дострели на нивните остварувања, кои ги преминуваат границите на нашата татковина, се во основата на изборот стихови, што вечерва ќе имаме можност да го чуеме во оваа прекрасна атмосфера, исполнета со позитивна енергија на овој убав книжевен собир во градот кој не пречека со сиот свој автентичен колорит, толку длабоко вкоренет во нашиот човечки творечки ген. А сега го поканувам председателот на Советот на Карамановите средби, Борче Панов, кој што ќе ве поздрави во име на Советот на 41-те Караманови поетски средби. 70 години, неделата од последните предсмртни зборови, извикани од младиот борец на 13-та македонска бригада Ацо Караманов. Извикани во воштарникот во близината на селото Смојмирово Беровско, кога во темната октомвриска ноќ помеѓу 9 и 10 октомври 1944 година бил зверски скасапен и изрешетен од фашистичките германски автомати. Добро ни дојдовте во Радовиш, родниот град на Ацо Караманов, и полетајте повторно со шестокрилестата птица на овој гини. Благодарам. Почитувани дами и господа, ни представува голема чест што годинашниве Караманови поетски средби за отворени ќе ги прогласи градоначалникот на општина Радовиш, господинот Сашко Николов. Го поканувам Сашко Николов, градоначалник на општина Радовиш и покровител на Карамановите поетски средби, да ги прогласи за отворени 41-те Караманови поетски средби. Почитувани дами и господа, почитуван председател на Советот на општина Радовиш, господин Никола Миловски, почитувана пратеничке, господин Нада Ципушева, почитуван председател на Друштвото на писатели на Македонија, господин Велес Милевски, почитуван председател на Собранискиот одбор на Друштвото на писатели на Република Македонија, господин Раде Силјан, почитувани пријатели и гости од Република Србија, Република Словенија, Република Хрватска, Република Црна Гора и секако почитувани сограѓани.
Ми представува голема чест да ве поздравам на годинешниве 41 Караманови поетски средби, кои што оваа година се одвиваат во знакот на 70 годишнината од смртта на Ацо Караманов. Почитувани, секој град во Европа и светот има своји символи и идеали, кои што ги изразуваат и минатото и сегашноста, но и стремежите кои нината. Ацо Караманов несомнено е нашиот символ. Тој е символ и пример за тоа како се гради една силна творечка личност, но и символ на една пожртвуваност во борбата за слободата. Денес Ацо Караманов не само што со право се вреднува како еден од првите модерни поети во современата македонска книжевност, поради што се нарекува и македонскиот Артур Рембо, туку тој е еден творечки, па и образовен патоказ за сите млади генерации низ светот, сите овие 7 децении по неговата херојска смрт. Токму поради ова, ние и денес, драги присутни, сме горди што во семејството на Софија и Васил Караманови во Радовиш на 31 јануари 1927 година се родил идниот млад гений на македонската модерна поезија. Горди сме, бидејќи преку примерот на Ацо Караманов, апсолутно сме убедени дека нема мали места и градови, туку само големи луѓе и големи личности. Во таа смисла, почитувани, доволно е само да спомнеме дека во својот прекраток живот од само 17 години Ацо Караманов напишал или се сочувани околу 280 поетски творби, еден недовршен роман, како и повеќе бележници, дневни записи, писма, дописки и лектерски тетрадки. Горди сме бидејќи неговата поезија и денес се доживува како актуелно, модерно и мокно поетско писмо, кое што не одушевува со вонсерискиот талент на ова младо момче со силна, визионерска и смела индивидуалност. Потврда за ова и неговата мисла дека тој слободата ја сваќа како пето календарско време во кое сите заедно можеме да влеземе во една нова пролет. Пролет родена од неговата црвена пролет. Визијата за петото календарско време на Ацо Караманов, времето на слободата и на убавината, ја продолжувате токму вие, драги поети и книжевници, поради што најсрдечно уште еднаш ве поздравувам, посакувајќи ви пријатен престој во нашиот Радовиш. Во тој дух, со големо задоволство, ги прогласувам за отворени овие јубилејни Караманови поетски средби. Благодарам. Во продолжение, почитувани дами и господа, ќе имате можност да го проследите годинашното издание на поетскиот мозаик, кој што ќе започне со 5-тиот поетски караван на Друштвото на писателите на Република Македонија. Кога ќе се разделиме? Кога ќе се разделиме, ти ќе отпатуваш во небесата со брод од облаци сиви, а јас со мисли крилати ќе отворам рајски порти, камена уста ќе љубам, друго лице ти ќе имаш, а јас при очи след ќе бидам. Среќен сум што вечерва сум со вас и вие со мене. Секој убав збор има куќа и двор. Јас, драги пријатели, ќе ви удостојам вечерва со песната Силата на зборовите. Куки и кули се џидаат со тули, се џидаат и огради на дворови, но тоа е нешто сосема друго. Песни се џидаат со зборови. Секој збор по нешто кажува, со збори звезда се подлажува, и сонце в очи се населува, и страден, гладен развеселува. Кога збор со зборови ке се здружи, војска е тоа што бука со ружи, од ружите в срце плавнуваат зори, и крвта зажарува како вулкан гори. Зборови има многу и секакви,
убави, грди и уште некакви. Со нив се плетат разговори, се водат војни и спорови. Горови, маѓосни, често сте птици најрадосни. Имате сила што лекува, со вас се расте и векува. Додека јас го поминувам блакиот ден, кај подножјето на мостот од вода, мостот со изветрени штици од лудост, од омраза, љубомора, мостот со ограда од ловорика, од добрина, од убавина, љубовта, на која гази твојата убава нога, под која плива твојата пердув рака, ти ја растураш густата магла од мојот свенат портрет, туку ти, сирено од алга, езерска самовило, ти невеста од светлост, невеста од тага, невеста од пламен, што бараш во мојата сиромаштија, посиромашка од сиромаштијата? Додека ти ја сатиш темјанушката во мојата опустошена душа, додека ти носиш пролетен веј во мојата задоснета есен, јас не сум кадар да ти подарам ниту сон за сонување, ниту надеж за надевање, само букет зраци кои што ниту светлината ја осветлува, ниту ноќта ја разденува. И свеќа да запалам при Света Марија, од лошото око да те чува, од лошото око на љубомората. Од кога срцата ќе не ги изгребат, еден на друг повторно ќе се враќаме. И од кога крв ќе ни пролијат, крв ќе си даруваме. И секој сам собствени војни си војуваме. И колку пати телата воедно и да си ги спојуваме, и колку пати душите прегорени молчешкум и да си ги одвојуваме, со оган и пламен еден од друг ќе се раздвојуваме. Како последно жарче, леко љубовта ќе ја согориме, тивко ќе потлееме и догориме, се додека себе си не се прегориме од јад, чемер и мака, итаме кон дното во пат, без фенер во рака, таму со празни души ќе се начекаме и болка и рев ќе си дочекаме и со корка грев за причест ќе се пречекаме и со корпа гнев ќе се испратиме и повторно слепо и наетливо на лажни ветувања и празни зборови ќе се навратиме, оти не можеме да сватиме дека времето не можеме да го вратиме, дека затоа што не можеме да се засакаме, затоа болиме, плачеме и патиме. Облак од самогласки. Наеднаш магли и облаци на небото извишија невидена сцена, како бели работници да се размравија, од кога со душа озлобена, штрајк на небото му објавија. Ти си Мајаковски, позната и призната, лична именка. Јас сум Намијаковски, разлика од две самогласки, А и И. Двајца поети, голем и мал, две раскрвавени планети. Јас не сум Владимир, во облека од пресечени облаци и неба, ниту сум звезда, што ја разгорува страста, обесена на канделабрите по руските улици. Живееме во два џеба, едниот од 19 век, а другиот од 21 веќе. Временската дистанца не ги распарува шаговите. Линиите се спојуваат и преплетуваат. Времињата и просторите се далечни, а блиски. Луѓето се различни, а сепак исти. Болките се познати и непознати. На покривот отворени врати. Драг Мајаковски, песна Мијаковска ти прати. Благодарам. Морам да истакнам дека
posebno inspirativno и лично емотивно беше да направам превод на песните на Аца Храманов, великанот на одова поднебе, големиот син на Македонија. Песната Псалм за мазани лили ќе прочитам на монголски јазик, да чуете мислам како звучи и од тој крај еден јазик. Наслов. Хатактай лилит мургзин толу. Урундан би ганцаран танаби бичиж байна. Миний өрөө харанхуй, миний өрөө уйтгартай. Зөвхөн миний шар үсгэл цаасан дээгүүр шажигнан дурлсан болжвар шиг баяр хөөртэй жиргэн. Тиймээс хатагтай та миний шүлгүүдийг сонс. Хэдийгээр үчлээ сайн индүүгээ боловч үнэртэй ус шиг таны зөөлмжихэнд дуусах юм. Үхэр тэрэгний дугуйн чахарсан дуу шиг би үнэхээр дэндүү хөдөлгөх байж юм байгаа. Харин чи ийм үзэсгэлэн гоо төгс зөөлөн булбараа оруулан будагтай. Зүрх сэтгэл нь грек нутгийн амтад зурж шиг. Амандаа 32 шүттэй эрхэмсэг танаа алтын зэврэ өнгөтэй дашил зохимжтай. Да знаеш што сакам, немаше да бидам ни мирна вода меѓу два брега и немаше да бидам пламен меѓу два огна. Да знаеш што сакам, патиштата не ќе ги пишувам моите приказни и моите раце ќе стегаат други раце и ќе се будев со мислата дека знам што сакам и знам кого сакам. И писмата не ќе останаа ненапишани и ќе стигнуваа на позната адреса со име и презиме. Да знаеш што сакам, времето ќе го мерев со воздешки издешки и ќе сонував будна и ќе љубев силно и секој исчекување ќе му биваше. Да знаев што сакам и да знаев дека знам да сакам. Ќе ги стопев сите снегови и сите облаци ки има облици што подсетуваат на нешто и некого. И ќе се возбудував на звукот што се раѓа при сечењето на презряната лубеница. Да знаев што сакам, ќе го спомнував во сите молитви до Севишниот. Нетрпеливо ќе го чекав секое будење на природата и секој ден и секој час. И ќе се радував ко дете, и ќе треперев ко роза на ветрот. И ќе бев нежна пеперутка. И секој асфалт ќе беше мој пат до звездите, и ќе бев звезда и ти ќе беше звезда на моето небо. Да знаев што сакам, ќе знаев дека знам да сакам. Не знаев, а сакав. Сега доцнаем. Ако си сам, тогаш си нов без облак. Може би си дете, која е игра? Не може да си сама жив, животот е глас и сон. Глас од време, а јас време губам. И имам стари навики, кои во заборав живеат. Имам стари навики, кои во заборав живеат. Ако си сам, тогаш си без сенка и дом. Може би си утро и на некој почеток. Неразбран сонувач или слободна птица. Заборавена улица. Совршена слика. Еј, имам стари навики кои во заборав живеат. Имам стари навики кои во заборав живеат. Ако си сам, како залез на сонце, со скинати мисли и слободен шекор. Ако си сам, а твои се тишината и градот, и со нив патуваш како поразен херој. Еј, имам стари навики кои во заборав живеат.
Имам стари навики кои во заборав живеат. Имам стари навики кои во заборав живеат. Помеѓу сите нив, почитувани жири комисијата на 41-те Караманови поетски средби, Славчо Атанасов, Борче Панов и Јовица Илик, за најдобар поетски ракопис на кој му се доделува наградата Караманов 2014, го избраа поетскиот ракопис Љуболюбна, чијшто автор е поетесата Елена Пренџова. Го поканувам Борче Панов да го прочита образложението од страна на жири комисијата. Меѓу тие 20 ракописи, што секако имаше ракописи кои што исто така преминуваат со енигматична мисла, со херметични стихови, со актуелни теми и така натаму, се изделија две писма кои што жири комисијата ги стави во најтесен избор, а тоа беше ракописот Љуболюбна, а сега веќе книга од Елена Пренџова, кој исто така член на Друштвото на писателите во Македонија, и ракописот Круг полукруг од поетот Игор Крајчев, кој исто така е член на Друштвото на писателите. Жири комисијата одлучи да даде две награди, значи една награда Караманов за најдобра книга и една исто така награда специјална Караманов 2004 година за книгата Круг полукруг, која што исто така се стекнува со право да биде објавена во едицијата Караманов. Меѓутоа, еве за образложението на водастоза, сакам да кажам уште едно дека овие две книги на еден посебен начин се изделија од останатите поради својата зрелост, поради една специфична вивисекција на стварноста, поради еден автентичен поетски тон кој што тие веќе подолго време го имитираат во современата македонска поезија, особено поезијата на Елена Пренџова со својата актуелност, со својата ежедневност, меѓутоа и една лирска проникнатост на емотивното и рефлексивното. И честитам на Елена Пренџова, му честитам на Игор Крајчев, еве, понатаму следува и доделувањето на наградата, меѓутоа за тоа ќе каже Валерија, честитки. А сега со големо задоволство ја поканувам добитничката на наградата Караманов 2014 да го прими портретот со ликот на Ацо Караманов од страна на градоначалникот на општина Радовиш, господинот Сашко Николов. Мене ми е втор пат на Карамановите средби. Првиот пат бев дојдена како гостин 2012 година. И сега ми е драго што оваа година доаѓам како добитник на наградата. И сакам да поздравам манифестацијата, да им посакам уште бесконечно многу наредни вакви средби, особено да му заблагодарам на жирито за понудената чест и да ви ја прочитам насловната песна од книгата. Љуболюбна. Ја повивме љубовта со чаршафи, натопени со крв, потопени во солзи, и подавајќи ни рака за спас и понудивме помош да веќе ја, додека таа стенка писка и вриска до последен здив. Така ние се спасивме од неа, од нас, јас од тебе, ти од мене, секој од сами од себе. Години подоцна, кога посакавме да сакаме, кога посакавме да бидеме сакани, таа не уби. Наместо буцкастото дете го ломеше со продорна стрела, ни ја испрати анорексичната даркерка со коса. Се што сеевме, си ја жнеавме. Па дури и семето на љубовта на мојот татко и твојата мајка, на твојот татко и мојата мајка, се што се роди од нас.
умре во нас. За љубовта остана да читаме по туги текстови, да ја ловиме по лицата на тугинците, што не одминуваат, што не можат да не засакаат, што не можеме да ги засакаме, затоа што љубовта нас не сака, затоа што не е природно убиениот да си го сака убиецот, колку и да станува збор за злосторство од страст, колку и да станува збор за злосторство по крв. Злосторство си е злосторство, љубов си е љубов, а за нас љубовта е само љубов. Во овој контекст, Советот на Карамановите поетски средби изразува голема благодарност на менаџментот на Рудникот Бучим, кој што е традиционален спонзор на печатењето на изданијата на наградените поети по конкурсот за Карамановата награда. Оваа година, почитувани, Советот на 41-те поетски средби доделува и една специјална награда за поетски ракопис во најтесен избор за наградата Караманов на поетот Игор Крајчев за неговото дело со наслов Круг полукруг. И тој исто така добива портрет со лик на Ацо Караманов заедно со признанието за специјална награда. Го повикуваме писателот Игор Крајчев да ја подигне наградата од страна на Борче Панов. По одлука на жири комисијата и оваа книга се стекнува со право на објавување и ќе стане дел од едицијата Караманов. Со ова, почитувани завршува централната манифестација по повод годинашните Караманови поетски средби.